Веќе станува еуфемизам времето во кое живееме да се нарече турбулентно. Тоа е повеќе од турбулентно. Состојбата на општествена криза се пролонгира во константна состојба. Општествена елементарна непогода би бил поточниот опис на состојбата кон која галопираме веќе неколку години. Поделбата е присутна на секое ниво. Расцепот, озлобеноста и закрвеноста кај луѓето во нашето општество стана сѐ поприсутна слика и состојба, што им оставаме на нашите следни генерации. Какви вредности преку примерот на нашето сопствено дејствување им пренесуваме? Она што макотрпно се градело, она за што илинденците од различни етнички припадности го граделе и го дале својот живот, она во кое генерации го вградиле својот труд, преку ноќ се растура, се разграбува и се раздава. Чувството на дефетизам е сѐ поприсутно. Никогаш Македонецот, и самиот напатен, обесправуван, прогонуван и фрустриран низ историјата, не вршел геноцид врз било кој народ. Македонија била и е пример за соживот. Овдешниот народ знаел да живее заедно, заемно да се почитува и да си помага, без оглед на етничката припадност. Македонија! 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 А оваа културолошка вредност и придобивка е ретка, ако не е уникатна, не само на овие простори, туку и пошироко. Должност ни е да ја негуваме. А тоа сигурно нема да го направиме ако фаворизираме само една малцинска заедница. При тоа, намерно заборавајќи ги сите останати. Македонија била и е мултиетничка, а не двоетничка држава. Сите ние сме исправени пред многуте егзистенционални предизвици. Само со заедништво ќе може да ги надминеме. Не би сакал стиховите на големиот Вапцаров напишани во Софија во 1939 година, која гласат вака: „Оваа земја што сега ја чекорам, оваа земја која пролетен ветар ја буди, оваа земја не е моја земја, оваа земја, простете, е туѓа.“ Да останат опис на предоминантно чувство на граѓаните на Македонија, а пред сѐ на новите генерации, без разлика на нивната етничка припадност. Исто така, драги сограѓани, ве повикувам на достоинство. Насилството никогаш не било одлика на овој народ. Ви благодарам. Македонија! Македонија!